Во вторник, 12 мај, во Домот на културата „Ацо Шопов“ ќе се одржи хуманитарен етно-концерт, од кој собраните средства ќе бидат наменети за лекување на штипјанецот Иван Стојанов, кој треба да отпатува во Кина. Подолго време ја носам оваа идеја, ќе се одржи хуманитарен концерт, каде што ќе настапи Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев Учителот“. Влезниците се 50 денари. Хуманитарниот концерт се реализира во соработка со Здружението за помош на социјално исклучени лица и ризични групи „Цивитас“. Основачот и претседател на „Цивитас“ Мартин Георгиев истакна дека влезниците веќе се пуштени во предпродажба, за што заинтересираните може да се информираат на интернет страницата на Здружението civitas.mk. Користам приликата да ги повикам сите граѓани, сите кои можат да дојдат, да помогнат символично, да му помогнеме на Иван да застане на свои нозе. Сите заинтересирани за предвидениот час и половина, колку што ќе трае концертот, ќе се запознаат со македонскиот фолклор, ќе имаат можност да уживаат во сплетовите од македонски ора, со кои членовите на Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев Учителот“ ќе им ја доловат македонската традиција. Нека хуманитарниот етно-концерт биде мотивација за и понатаму да ја покажеме нашата хуманост, да се донира со што младиот штипјанец ќе има можност што побрзо да собере уште 9000 евра кои недостасуваат за да замине на лекување во Кина. Канал Плус телевизија е еден од покровителите на овој хуманитарен настан.